Automobili Group во соработка со Jaguar Land Rover ја донесе ова турнеја со возила кои што доаѓаат директно од нашиот производител, од нашиот принципал, каде што имаме несекундневна можност да се пробаат сите возила од целата гама на Jaguar Land Rover. Ово каравано што доаѓа од страна на Jaguar Land Rover, ги имаме сите возила што се од најновата програма на Jaguar Land Rover, кои што се на некој начин најновите производи што они ги донесуваат и што ги покажуваат. Интересот за возење на овие возила е огромен,